јас сум Наталија Гаревска, девето одделение во Браќа Миладиновци учам и со професор Милорад Јованов. Добро, ти како си задоволна од овој успех? Дали го очекуваш? Тешко ли беше? Јас сум многу задоволна и уште од почетокот кога посетивме првиот надпревар општинско што беше во Куманово, знаев дека ќе стигнеме до државното, бидејќи нашиот тим беше половина тим ЖРК и беше спремен за секаков надпревар и така стигнавме до државното. Од следната година ќе треба да почнете и во средношколските конкуренции да се надпреварувате, дали таму очекувате вакви успеси? Па да, очекуваме. Јас сум во академија. Ова јас ракомет играв само како рекреација, бидејќи јас вака се тренирам кошерка сега во академија и во тоа имам многу добиено признание. Многу признание имам добиено како најдобар играч во Куманово. Но во ракометот исто така за брзо време се прилагодив, затоа што многу полесно ми беше од кошерка. Много успехи, Лидина. Хвала.